Од 5 до 13 јули започнуваат Петровденските конаци 2019, кои ги организира Општина Кочани и Националната установа Центар за култура Бели Мугри, со финансиска поддршка од Министерството за култура на Република Северна Македонија. Манифестацијата започнува во петок со свечено отворање во 20 часот и 45 минути. По свеченото отворање веднаш продолжува концерт на танго звуци на групата Виварт и ликовен перформанс на магистер Андријана Мациев. Наредниот ден, во сабота на 6 јули, во Центарот за култура Бели Мугри ќе биде изложена интерактивна изложба на Надица Атанасова со наслов „Организам со волја и страст за себеутврдување“. Во 21 часот и 30 минути е закажана ликовна колонија со интерактивен перформанс на Владимир Темков, Горан Боев, Цветанка Јовановска Хермес, Валентина Илиевска, Марија Мицова Гацова и Јорданчо Кицовски. Во недела на 7 јули во 20 часот ќе се одржи музички концерт на групата Хут, а манифестацијата продолжува во понеделник на 8 јули со етно изложба на ракотворби во салонот Фоје 1 во Центарот за култура Бели Мугри. Во 20 часот е закажано фолклорно надигрување на летната сцена, каде концерт ќе одржат фолклорните ансамбли од општината. Во вторник, 9 јули, во 20 часот е закажана театарската представа „Влези, не се соблакај“, по повод 22 години кариера на Весна Петрушевска. На 10 јули во среда манифестацијата продолжува во 19 часот, за кога е закажана промоција на книгата на Сашко Темелков со наслов „Храм на Бендида Виничко Кале, том 1“, која ќе се одржи во салон Фоје 1. Во 20 часот е закажан настап на модерни танци со наслов „Играј со мене“ на Центарот за култура Бели Мугри, а во 21 часот ќе се одржи детскиот музички фестивал „Музички бранови“. Во четврток, 11 јули, ден пред Петровден, во 17 часот ќе се одржи вечерна богослужба во црквата Свети Ѓорги Великомаченик во сослужение со митрополитот Брегалнички господин Иларион. Во 18 часот и 30 минути од храмот Свети Великомаченик Ѓорги до градскиот парк ќе се одржи литија со кршење на славскиот колач, а во 19 часот Духовната академија на црковни хорови и Илија Ќосевски етно состав Вес. Во петокот, на ден Петровден, на 12 јули, во трговскиот центар ќе се одржи концерт на Владко Стефановски трио и 5 плюс бенд, а во сабота, на 13 јули, како последна активност од програмата на манифестацијата Петровденски конаци, е закажана влашката етно средба „На Петровден сите на планина“.